продолжи посетата на Штипските основни училишта. Градоначалникот на Штип Иван Јорданов денеска се сретна со директорите на основните училишта Ванчо Прки и Славејко Арсов, вработените и учениците, со цел да ја увиде тамошната состојба. На тој начин како што истакна, тој ги детектираат проблемите и пронаоѓаат решенија за истите. Во разговор со директорите на овие училишта, сакаме да направиме првичен увид на состојбата и со актуелните проекти кои што се во фаза на реализација. Спортската сала во основното училиште Ванчо Прке е во фаза на реконструкција. Исто така има одредени други проекти кои што во следниот период ќе бидат спроведени и реализирани. Нормално овде сме да поразговараме и за некои ситни проблеми кои што се појавуваат во тековното работење, да ги посочиме за да се подобрат. Во конкретниот случај станува збор за реакции кои што стигнаа до мене за во делот на затоплувањето. Од страна на директорот добив информација дека не станува збор за проблем, дека ќе биде надминат тоа што било случај во текот на вчерашниот ден. Директорот на Основното општинско училиште Ванчо Прке Методи Папаров пак истакна дека е задоволен од ликот на училиштето, зашто се реализирани сите досегашни проекти во рамки на програмата. До сега се што беше зацртано во 4-годишниот план и програма во нашето училиште е реализирано. Последно ни беше да завршиме со реконструкција на спортската сала, така да можам да кажам дека со помош на локалната самоуправа се што беше зацртано според годишниот план и програма е реализирано во основното училиште Ванчо Прки. Јас сум презадоволен од тоа како е новиот изглед сега во нашето училиште. Во текот на вчерашниот ден дел од агендата на Јорданов беа основните училишта Тошо Ацов и Димитар Влахов, а за посетата на истите напомена дека од витално значење за соработката помеѓу директорите и локалната самоуправа.